Безбожни крадци кои не се плашат ниту од виша сила, ниту од законот, постојано оперираат во манастирот Свети Пантелеймон и во селото Пантелеј, во кое повеќето куќи се празни и без домакини. Се краде се што има каква и да е вредност, но провалниците знаат да ги насетат парите и да ги пронедат и украдат. Жртва на бројни кражби е и домакинката на манастирот, баба Милка, која умси нема како да се спаси од безобзирните натрапници. На мене ми са 2-3 хиляди пари украдова, камбаните украдова, тие што крадова признали се и на 100 хиляди динара украли од манастирот. Таа вели дека крадците предизвикуваат разочареност кај собствениците на викенд куќички поради честите провали и штетата што им ја прават. Некои од нив веќе објавиле дека ги продаваат речиси новите објекти, бидејќи наместо во нив да најдат релаксација и одмор, доживуваат стресови и нервоза. И поради ајдуците, да ти кажа право. Секоја викендичка е отворена баре најмалку 5 пати и повеќе. Проблеми. Како не вре доваѓат, да доваѓат, секој ден доваѓат. Онекна шахта правихме тука со еден човек, може го знаеш. Ден тага правихме са балето, стануваме шахтата расфрлена, отворена да помрзне, да се расипе. Втора голема причина е немањето вода, особено во летниот период, кога пресушуваат сите извори и кога се мачи и добитокот. Правие што правие, ама почнаа да ги продават. Нема вода. Баба Милка посакува провалниците да гостуваат на мир манастирот, бидејќи многу што во минатото се обиделе овде да најдат скриени пари или слично, се увериле дека нема и дека само непотребно се прават големи штети врз духовниот храм, кој е свето место и сврталиште на небројени верници.